ние Македонците ќе си го зборуваме. И другите националности, малцинства што живеат во Македонија, треба да го зборуваат македонскиот јазик и треба да е обавезен. И јас дури велам, бидејќи денес се зборува за два национални јазици во Македонија, јас немам против албанскиот јазик или кој било јазик. Значи, немам против некој да го зборува, но како ние ќе имам против кога во институциите или, еве, во собрание, гледате, кога зборуваат Албанците, Македонците и повеќето, бидејќи 80% скоро не знаат да зборуваат албански, ставаат слушалки. Како во Америка и во другите парламенти треба да се зборува на еден национален јазик, како што беше порано во Југославија, повеќе републики, се зборуваше српско-хрватски, тој беше како државен. Значи, македонскиот треба да биде државен јазик, кој ќе се употребува по институциите, а нема и не велам да му се забрани на Албанците да зборуваат албански ако влезат во некоја институција и таму има Албанец кој што е вработен, може тие да си зборуваат на албански.